Децата од Центарот за посебни потреби од Штип денес, како и сите други деца, на градскиот базен се учеа да пливаат, се забавуваа и разгладуваа во овие топли денови. Веќе трета недела се реализира проектот Основи за прилагодување во вода, проект кој Центарот за посебни потреби го спроведува во соработка со пливачката школа од Штип. Успешно го реализираме проектот за учење на пливачките вештини. Децата се во сигурни раце, во рацете на професионалците од пливачката школа Партизан, и верувам дека оваа година ќе направиме едни солидни подготовки за стекнување на пливачки вештини и верувам дека наредната година истиот овој проект, покрај тоа што ќе се реализира на градскиот базен, ќе се реализира и во некои од нашите туристички центри во Република Македонија. Дополнителна среќа за овие дечиња беше и посетата од градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев, кој меѓу другото им подели подароци. Тоа е една убава работа за тие деца, затоа што сепак тие деца поради своите здравствени проблеми и на некој начин се оттргнати од овие работи кои ги доживуваат сите други. Така да мислам дека денеска заедно со раководителот на центарот Дејан, јас сум овде, дојдовме од општината да им дадеме поддршка. Верувам дека тој дел ќе продолжи понатаму. Ќе се потрудиме идната година тие деца да отидат некаде во некој од нашите одмаралишта, дали е тоа во Дојран, во Охрид, во Преспа можеби, да поминат по неколку дена за да почувствуваат дека и тие се дел од државата, а ние како заедница мора да водиме ред за тие деца. Така да мислам дека денеска тие имаат посебен ден и се посебно радосни. Мислам, со малите скромни поклони што им ги дадовме денеска, чисто едно символично да кажеме дека сепак мислиме на тие деца. Ова е вистинско уживање за овие дечиња, а како што појасни Дејан Здравков, дефектолог од Дневниот центар за посебни потреби, заслугата е и на инструкторите од пливачката школа Партизан, кои овозможија децата да бидат дел од секојдневието на другите штипски дечиња.